постапка. По членот, со овој амандман бараме по член 36 се додава нов член 36А кој гласи: Стручните работници во центрите за социјална работа, кои со членот 24 на овој предлог на закон се стекнуваат со право да полагаат за општ стручен испит, односно стручно-економски испит, се должни да поминат почетна едукација и да се стекнат со соодветната лиценца во рок од 6 месеци од денот на донесување на програмата за лиценцирање на јавната установа Завод за социјални дејности Скопје. Јавната установа Завод за социјални дејности Скопје во рок од 2 месеци од денот на влегување во сила на овој закон ќе изврши усогласување на почетната едукација во програмата за континуирана професионална едукација на стручните работници во установите за социјална заштита и кај други даватели на социјални услуги. Амандманот се поднесува заради регулирање на начинот за стекнување на лиценца за вршење на стручно-економска работа од страна на јавната установа Завод за социјални дејности Скопје. Со ова се дефинира постапката и временскиот рок во кој лицата вработени во центрите за социјална работа со профилот економист би можеле да се лиценцираат согласно претходно донесената програма за континуирана професионална едукација во установите за социјална заштита, како и намалување на дефицитот на кадри во центрите за социјална работа кои постапуваат по парични права. Благодарам.